Металург испрати апликација и заедно со Федерацијата го побара тоа дополнително место во Лигата на шампионите за наредната сезона. Со нас гостин вечерва во вестите на Канал 5 е членот на управниот одбор на ракометниот клуб Металург, господинот Филип Христов. А како што гледате, ние баш и немаме некои најповолни услови. Како што знаеат моите постари колеги на времето да кажат, времето и теренот за игра не се баш најповолни, но како и да одиме со разговорот, господине Христов, добро вечер, добро дојдовте во вестите на Канал 5. Рековме, Металург побара место во Лигата на шампионите и вчера ја поднесе официјално апликацијата. Да, новиот систем на играње на Лига шампиони дозволува оваа година на сите федерации да аплицираат доколку имаат клубови со расположива квота на позитивни поени, да може да аплицираат за тоа додатно место, т.е. да направат апгрейд од по-ниското во повисокото надпреварување. Металург низ Лигата обезбеди учество во Европската лига и само бара апгрейд до Лига на шампиони. Сите оние потребни документи, финансиска подкрепа на целиот документ е испратена во ЕХФ, писмо во кое ги кажуваме нашите намери, писмо на намери испратено до ЕХФ и сега го чекаме екзекутив комитетот да го даде својот суд и да се надевам дозволи оваа година Металург да биде дел од Лигата на шампиони. Оно што е можеби многу позначено е во овој момент, Металург преживеа една многу тешка сезона со многу премрежија. Добар сигнал е веројатно и можеби да се гради некаков оптимизам на тоа дека самото поднесување на барање за учество во Лигата на шампионите е можеби знак дека работите се подобруваат. Секако, благодарејќи на целокупната ситуација, од неситуацијата од декември месец навака, веќе сме тренати во една позитивна насока. Успеавме да доиграме во Лига на шампиони со екипа со која моравме да доиграме. Го освоивме тоа трето место, заслужено, незаслужено, многу дискусија има на тоа. Меѓутоа, обезбедивме учество во Европа. Овој систем што сега ни го дава ЕХФ да може да аплицираме за апгрейд, го сторивме и се надевам, значи, добро рековте, позитивен знак дека Металург ќе се врати на старите патеки. Само уште еднаш подсетување, на 19.20 извршниот комитет на ЕХФ носи одлука, тогаш ќе знае и тогаш публиката ќе биде информирана дали Металург ќе учествува или не. Да, на 19.20 е тој состанок на извршниот комитет, каде ќе се донесе одлука колку екипи ќе добијат оваа велд карта, да ја крстиме по-старо, колку ќе добијат право на дополнување на оној нов систем на играње на Лига на шампиони и од која фаза ќе почнем. Дали тоа ќе биде од квалификации или ќе се влезе во некаква група, а до тогаш треба сите да го бидејќи се оваа година со 32 екипи настапува Лигата на шампиони, до тогаш ќе бидат потврдени сите оние места, значи со подкрепа од сите екипи прваци на држави ќе биде и формирана Лигата на шампиони. Господине Христов, ви благодарам за информациите и ви благодарам што дојдовте во овие временски неприлики што владеат во овој момент во Скопје. На Металург му се посакуваме секако успех и пласман во Лигата на шампиони. Благодарам за поканата, дождот по старите обичаи носи добро и се надевам дека овој дожд ќе ни донесе убави вести на 19 и 20 овој месец.